Денеска со ангажирање на соодветна механизација заврши асфалтирањето на кружниот тек кај хотелот Национал на влезот во Кочани, со што овој сегмент од експресниот пат е заокружен. Се работи на кружницата која поврзува пет патни правци и која е една од најфреквентните на влезот и излезот од градот. Треба да се опомене дека во изминатите месеци сообраќајот овде се одвиваше забавено и отежнато поради различните нивоа на асфалтниот слој што предизвикуваше реакции кај учесниците во сообраќајот, кои се жалеа дека им страдаат возилата. Заради безбедно и брзо завршување на патната инфраструктура во текот на извршувањето на активностите беше поставена временна сообраќајна сигнализација за посебен режим во сообраќајот. Инаку за сега нема прецизна информација од надлежните кога ќе заврши изградбата на експресниот пат, односно кога истиот ќе биде пуштен во функција.